Филипче се однесува како Алиса во земјата на чудата. СДС е партија на лагите и конструкциите, живеат во свој свет полн со апсурд и фантазија. СДС и Филипче, по поразот на локалните избори на кои дојдоа до 130.000 гласови, најмалку во нивната историја, излегоа на пресконференција и велеа дека тоа било одличен резултат. СДС и Филипче, по стратешкиот договор со Велика Британија, со кој владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ја стави Македонија на светската мапа и да биде на иста маса со големите светски сили, од СДС рекоа дека овој договор бил за мигранти кои ќе дојдат во март или април, изгорана се и пари ќе сме заработеле за истите. СДС и Филипче ликуваа на тарифите од страна на САД, кои патем ги доби целиот свет, замолкнаа кога македонската влада потпиша заедничка изјава со САД и се намалија тарифите. СДС и Филипче 7 години беа власт и не успеа да го завршат постмониторингот со Советот на Европа. Дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт и по помалку од 2 години Македонија го заврши постмониторингот, но според СДС и Филипче, тие тоа го направиле. СДС во земјата на лагите и конструкциите, Филипче како Алиса, живеат во свој паралелен универзум на кој тие се најдобрите, со рејтинг кој се брои на една шака. СДС и Филипче треба да се разбудат од сонот кој го сонуваат и да се соочат со реалноста.